Разговараме со новиот селектор на женската репрезентација на Македонија, господин Тристо Магдинчев. Честитки за изборот и која е вашата визија околу иднината на македонскиот женски рагбе? Благодарам пред се. Па добро, овај репрезентацијата е, знаеме дека има доста овај еден голем јас помеѓу младите и сениорската екипа, меѓутоа на располагање во овој момент е таа репрезентација, не можеме сега ние да се жалиме и било што во момент и располагаме со тие играчи. Имаме квалификации за Европското првенство од 2014 со Русија и со Германија, со две квалитетни репрезентации. Изборот ќе биде целосен избор е сепак од играчите на Металург, пошто мислам дека нека до 80% се играчите на Металург, од Вардар има 3-4 играчи. Лигата ја знаеме дека се само 6 екипи, односно тоа се по две екипи на Металург и Вардар. Значи тоа е што располагаме во овој момент. Е сега има 2-3 ракометарки кои што се заборавени, не знам, меѓутоа игра едната игра овај во Бундеслига, Коцевски игра во втората Бундеслига, Матилди игра во првата Бундеслига, така да све што е расположено, разговарам и со Кресоја, разговарав и со Илкова, значи све што е на располагање од по искусните играчи ќе бидат на списокот на репрезентациите и ќе ги земам за да можеме све што е во нашата моќ и во моја моќ да направиме резултат, односно да покушаме да се квалификуваме за Европското првенство. Зборува за противниците, огромно реноме, но како да се соочуваат и самите тие со проблеми? Па добро, реномето да, меѓутоа ја вака генерализирав и Германија и Русија. Германија е во подем, реков на светското првенство во Бразил беа 16-ти, на европското првенство беа 6-ти. Гледам дека таа иста постава, односно играчи, овај ростер од 18 играчи е нонстоп, тој седморката е нонстоп иста, сите тие играчи играат во Лига на шампиони во овој момент, значи квалитетна репрезентација. Руската репрезентација добија удар што не се квалификуева за светското првенство во Србија со по поразот од Холандија и поразот во Русија, така да меѓутоа го вратија Трефилов, кој што сватија дека е грешка и верувам дека Трефилов е искусен стручњак и квалитетен тренер кој што ќе ги мобилизира. Меѓутоа, руската репрезентација е далеку помлада од германската репрезентација. Значи, тука ја гледам шансата да видиме што можеме да направиме. Се враќа трендот на натурализирање на играчи. Натурализирањето оди тешко, затоа што за да натурализираш треба 3 години тој играч да не игра за репрезентација, една година да биде член на некоја екипа во Македонија или да живее во Македонија, што во овој момент ја не гледам некој играч. А додека овие трите што сакаме да ги натурализираме, тоа и Ало Митеану од Металург Гоманот, и Костјукова, и Ана Виноградова Крилата, тоа се кои веќе се тука 2 години, немаат игра на Ана Виноградова, нема 4 години игра за репрезентацијата за руската репрезентација, така да во овој момент ни требаат тие, поготово Гоманот, а Крилата, макар да во овој момент македонска репрезентација нема искусно крило. Така да они нема да пречат никако на развојот на македонските играчи. Значи, затоа тие три се добре доедени, тоа не се екстра засилување, не се тие играчи кои што може да ни донат. Меѓутоа, во овој момент се потребни на репрезентацијата и ќе имаме плюс во кадарот, плюс три нови ракометарки.